заоѓа сонцето денот, што го позлатувам. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што Си дошол? На твоја заповед, честити царе. Вие излезете. Надвор ќе ме почекате. Излезе и ти. Дојди поблизу. Ти знаеш дека тебе ти имам за најблизок во царството. Та не знам али си ми слуга, али пријател, али другар. Доби фабер од царот од соседното царство. Оти сакал да се бие со мене, царството да ми го земе и богатството. Сега морам да одам во таа проклета војна. А син ми е млад и не може да се грижи за дворецот и за царството. Пријателе, ке чиниш ли мукает да се грижиш за него додека да се вратам? Голем чест ми правиш, господару мој. Еве, ова се 100 клучеи од 100 одеи. Ти ги давам тебе зашто си ми поверен од синот.
Ako ќе се вратам, богато ќе те наградам, тоа го знаеш. А ако се задржам долги години, и ако син ми ти додева за клучеите, за одаите, за маазите, овој со numero 100, да не му го деиш дури си жив. Дури си жив, разбра. Ете така ќе правиш. Те оставам со кралска заповед. Не како слуга, туку како стопан на царството. Многу сум ти додевал, старче, додека ми ги даде сите клучеви, да ги видам собите и маазите што ги има внатре. Арно, ама едниот не си ми го дал. 99 клучеви си ми дал, старче. Кама го уште едниот? Вистина се 100 клучеви, ама едниот го запрев. Чумки имам голема клетва од татко ти. Ако ја отвориш и оваа соба, ти треба да умриш од тоа што ќе го видиш внатре. Ете, затоа не ти го дадов. Слушай, пријателе, јас и да отворам и да умрам, ти немаш кабает. Али ми го даваш клучот, али ќе го викнам джелата да ти ја сече главата. Не смеам, чести царски сине. Слушај, али ми го даваш клучот, али ти ја сечам главата. Аман, чести царски сине, не терај ме да ја стапнам клетвата што му ја дадов на татка ти, ама... Викнете го ваму джелатот. Овде има глава за сечење. Слушна што реков, али го даваш клучот, али главата ти ја сечам. Добро. Ке ти го дадам, друго чаре нема. Помила ми ја живота од клетвата. Еве. Земи го. Така де. Сега ти немаш кабает. А за ова, еве ти бакшиш. Daj se pozlati
Синко! Синко мој! Го победив Мелошиот и еве се вратив. Што ти е? Што си сневеселен? Па зар не му се радуваш на татка си од војна што се вратил? Каде е главниот на слугите? Тука сум, господару мој. Си му ги дал сите клучеви на син ми. Од многу додевања, честит царе. Зошто стотиот ја прекрши за клетвата? За најверен те имав. Чунки рече, ти ке ме погуби. А верен, неверен слугата си е слуга. Сега знам, ти ке ме погубиш. Оти бре, синко. Оти си му ја престапил мојата наредба на измечарот. Да си ги земал сите клучеви. Не казнувај го него, татко. Јас грешив. Или дај ме на джелатот, или кажи ми за пишаната девојка. Али е жива или умрена? Жива е. Но што ти е жива кога никој не може да ја земи? Кажи ми кај да ја барам, татко. Таа мене ми е судена. Синко, многу кралеви отишле таму, но никој не се вратил. Таа едно ќе ги сетила дека доаѓаат ергени да ја видат. Едно ќе ги погледнала со очи ко силно сонце ги горела. Ете таква е таа девојка, синко. Кажи ми кај да ја барам, честити цару, ако си татко. Не клавај си, мака на срце. Ни ти, ни јас, никој не може да ја земи на веков. Тогаш немаш син. Јас одам да ја барам. Па каде ми очи, таму ми глава. Кажуваш или не кажуваш? Море живее тамо преку свет, далеку, во една палата среде море. Татко, сега уште померак ми е надушала. Каде го водите човеков, добри луѓе? Каде го водиме? Затвор го водиме. Апсана. А што направил толку лошо? Што не? Човек отепа. Човек. Кој му јакна една на земја го остави. Го судеа? Ке го бесат? Не ке го мазнат со кокошкино перце. Што ти да не сакаш да го откупиш? Па слушај, ваков јунак будала е некој што не сака да го откупи. Ако си ти главниот, кажи колку бараш за да го откупам. Ајде види дали се доста. Доста се? А ти дојди ваму да те одврзам тебе. Ајде, пријателе, не плаши се, слободен си. Кај да одам сега? А кај сакаш? Кај си одел порано, а? Абре, кој си да си, ти ме куртули од ортом. Јас тоа добро не ти го заборавам. Само не сакам да ти бидам должник до живот. Што ќе ми заповедаш, се ќе те слушам. Честит царски сину, в море да ми речеш, ќе се врнам за тебе. Епа, лели е така работата? Тогаш влези во мојава војска. Па каде одам јас? Таму и ти заедно со мене. Патенталија ме викаат, честит царски сину. Од голема корист ќе ти биде, така да знаеш. Ајде, патенталија, одиме! Кај одиш вака, попе? Што бараш овде на крај земја? Јас сум момче снабдувач на Дуња Ѓузели, што е затворена во калето среде морето. Аха, а кај си пошол вака? Појдов на пазар да купам зајре. Нешто за јадење, за пиење. Чунки сум снабдувач, нели ти реков? Епа, слушај вака, попе. Ти сега ќе си одиш со здравие онаму каде што си тргнал. Ама кога ќе се вратиш и кажеш на Дуња Ѓузели дека овде на брегот дошол царскиот син и ќе ти порачува да си подеш главата на прозорец за да те види. Ме разбра? Како не, како не.
Ќе кажеш има малце војска, ама одбрана. Ќе речиш, те видел зографисана на кадро, та многу те бендисел. И сака да те види, али на вистина си толку уба, да те земи за царица. Со Господа напред. Ке кажам. Ќе кажеш. Ќе кажеш, инаку знаеш што те чека. Ке кажам. Ај, пуштете го. Што си ми невесел, попе? Од кого имаш мака? Да чујам. При животта твоја убава девојко. И да имам мака не е чудо големо. Еве зошто сум без кеф. Има веќе 3 дена како ме ваќа војската на царскиот син. И секи ден ми наредува да ти речам нешто што и ми е страв и ми е срам. А што е тоа, попе? Што сака царскиот син? Да излезиш само со главата да те види. Чунките има видено, зографисано на големо кадро. И од тогаш голем мерак фрлил по тебе. Ете затоа сум невесел, дујња Ѓузели. Мало гајле е таа работа, оче свети. Лили сакал да ме види. Сега ќе го вчудовидам. Море што бил убав царскиот син. Не бој се, момче. Стани и дојде да ме видиш убо. Оти како што ти имаш мерак по мене, така и јас имам за тебе. Чунки тука ни е речено да си се земиме. Ела ми, море убав. Нагости да ми доиш, да те прераспрашам за здравје. Најве ми терапана. Повели, момче. Чекај сега да ги соберам алтаниве од масава да не ми прават калабалак. Ќе ги ставам во ковчежево. Дај, немаш уште? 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 А сега, мило момче, да се напиеме уште по една лимонлија ракија, па да вечераме и да си легнеме. Браус, бре, момче, браус. Исврлете оваа белја надвор. te izgori.
momče, oči otvori, lice da si ogledam, koliko si zaludeno. V duša da ti pogledam, koliko si zaludeno. V duša da ti pogledam. Zaljubam, ako sam ti sudena. Daj mi da se napijam, bistra voda studena. Jaz ke te zaljubam, ako sam ti sudena. Ej, gidi, ja siromav, što sam ti bil jaz kasmetlija. Od carski sin so nebrojano bogatstvo, da padnam goli bos v ova planina, vodevinava korki da topam i gladen da umram. Drva i kamenja ki jadam, dure da mi izjetne koja divna. Hej, gospodi mil, gladen li ki si umram. Brate milo, pa ova tamam stasalo za zobanje. Tam jagodi što daleko mirisat mi skojne i na temjanuška. Sum imao sreća. Slava tebi, Gospodi, ali toliko si ti milta što me daruješ s ovakvo slačno jadro. Jaz čekam da umram od glad, a ti si bil milozliv. A bre, ovakvi jagodi nemat na belio svet. Ima cela godina da jadam. Ama, blažina. A bre, jaz da ne sam ti na nekoja svadba tavaka da se gostam, a? Što je ovo, bre, rogoj mi niknale? Ова некој проклети јагоди ќе се... Чекай да најдам камен да ги окршам. Што казна ќе беше ова, што ме снајде, а? Леле, сенким по глава се удирам. Ја, затоа никнале, за со камен да ги кршам. Останав со рогој како некој јарец. Што ми било пишено, рогат да си умрам во оваа пустелија. Што рекле старите, една белја не е белја, многуте бели се белја. Јас сиромав, за каде сум вако, бре? Ни се корнат, ни се кршат, пусти да останат. Ами, ако ми никнат уште едни рогои, или опаша, ама се блази, Боже мили, 3 дни да не сетиш глад. Ја чекај да видам сега што ќе ми никне. Али рогој, али уши, али магарешка опашка. Леле, имало късмет. Леле, фала ти Божичко, си ме спасил, да можам да си слезам в град. Господе, сум имал късмет. Море, чекај, Арно ми текна јас да си наберам и од јагодиве и од дренкиве. Ќе се најдат само... Мојсе стапојте. Татко рече, мој ќе бидат. Татко рече, јас да ги земам стапојте. Јас ќе си ги земам. Не, татко рече, јас да ги земам стапојте. Мојсе стапојте. Мојсе готова. Мојсе. Аха, чекај. Еве едно момче, да го викнеме него, тој да не ги подели стапојте. Еве го. Момче, бре, како ти ваѓа тебе умот, овие 2 стапа да ни ги поделиш. Не останаа мирас од татка, само едниот треба да ги земе 2. Ами зошто, бре, едниот да ги земи 2, кога може 2 по 1 да си земите и така да ги поделите? Бре, Арно велиш, бре, момче, ама едниот стап не ваќа маривет. Еве, овој стап, ако го удриш човека, ќе го направи во магаре. Ако го удриш пак со овој стап, од магаре ќе го направи да биде човек. Значи, 2 стапа треба да ги земи. Така, аха. Слушајте сега. Мене ми текна. Ќе ми ги дајте 2 стапа мене. Чекај. Вие ќе се тргнете лево и десно од мене 1000 чекори. И кога ќе ви речам сега, ќе трчате право на кај мене.
Кој ќе стигне прв, ќе си ги земи двата снапови. Бива така, ме разбрате? Бидува. Јаволи, а? Бидува? Бидува, ја мислам дека бидува. Да нема пишма после. Нема пишма. Добро, Арно, велиш, ова... Еве, земи ги нати ги стаповите. Ова е тој што од човек прави магаре. Значи, со овој стап кога ќе гудри човека, а од магаре прави пак човек. Така. Ајде сега, трчајте лево и десно од мене 1000 чекори. Ајде. Еве, Земи ги стаповите. Земи. Ова... Ајде, ние да трчаме. Ние трчаме. Море, ѓаволи, сега ќе ве гостам вас. Ајде, трчајте! Леле, ја сирото што таксират ме знајде. Откаде ме доста со овој пустигне? Некој голем грев ќе да е убава девојко. Не знам што ќе правиме како некоја коза со рогови си. Ето го смеј ми се. Жити мене. Оди трчај и барај доктори. Леле, за каде сум ваква? За никаде си ваква. Туку знаеш, Арно, велиш, видов преге таму еден доктор, еден неким. Ти седи тука и јас ќе одам да го најдам. Арно му направив јас голема неправда. Му ги собрав парите и го изфрлив на улица како магаре. Арно, ама Господ ме казни. Леле, златен Господе, не срами ме. Дај му на улавион лек да ми донеси, а јас 100 свеки ќе ти запалам, златен Господе. Доаѓа. Имала среќа, Дуња Ѓузели. Ти го најдов најдобриот доктор во царствово. Леле, докторе, погледни што несреќа ме снајде. Голем ти е гревот, Дуња Ѓузели. Ти царска сна треба да бидеш, а не коза. И сега... Јас ки ти помогнам тебе. Голем мал те снашол. Голем. Ама... На. Готни ги овие. Што се овие на дренки ми личат? Ај на здрави. Леле, ја сирота, што таксират на глава сум носела. Арно само 2 рога. Според гревоите, малку се и 4. Туку ајде сега, земи го момчето со тебе, што те куртули од рогоите, та убава нееста да му бидиш. Јас нему невеста. Нему, ами кому? Царски семари. Утре царица ќе бидеш. Зошто со него? А што ти фали тебе? Тогаш ќе ми платиш мене. Честит царски сину, таа ќе ми плати мене. Од тебе не сакам. 1000 грошеви ќе ми даеш. 1000 грошеви? Аха. Ти да не си малку... Да е таа... Ластегарка, не? Која? Магарешкава? Таа. Јас мор се шегував, зар вие не разбирате за шега, а? А сега, земи си ја Магарицава за оглав и врзи ја во јасните во некој анкај што ќе оспиеш. Жал ми е, Патенталио. Греоте. Твоја волја, царски сину, ама не заслужува друг. Убава е, море, Патенталио. Ми е жал да ја гледам вака магарица.
Та да носи песок или дрва од Горана. Нека си биди тоа што си беше, а? А ако пак не те сака и не те милува за маж? Кого сака, нека си сака. Незино срце, незина волја. Убав царски сину. Се слушнав и се видов. Ама не можев да ти прозборам. А не ми се рикаше од срам. Дуња Ѓузели, слободна си да си одбереш момче кој што си го сакаш. А јас си одам дома. Јас веќе си одбрав. Па нека ти е со среќа. Не си била мој късмет. Почекај, царски син. Почекај. Уште не си разбрал. Голема тага, уште поголем мерак. Та не разбираш. Галиба, те заљуби девојкава. Со сила убајна не бива, Патенталио. Јас се враќам дома кај татко ми. Време е да го одменам, да го восцарам. Арно ти вели пријателов. Сега јас те замилував. Ама ти не ме сакаш. Дали уште сакаш да ти бидам невеста? Како да не сакам, толкав пат поминав за да те најдам. Како да не сакам ваква убајна мома. А ти, Патенталио, али аризаш да ни бидеш кум? Хаври, куми везир ки ве бидам и од сите зла ки ве бранам и ки ве чувам. Тогаш, товарајте сите измечари, се што треба за една царска свадба. Ајде, Патенталио, ајде товари ги оние нашите две магариња, ама добро да ги товариш. Добро да ги товариш, ме чуш што ти кажав? Ајде. Е па сега да ве прашам, ем како татко, ем како свекор, ем како цар. Дали ти, Дуња Ѓузели, го сакаш овој мој син за свој маж? Да. А ти, синко, дали ја сакаш ова овде убава за своја невеста и царица, ако дади Господ? Како не ќе сум јас сакал, татко? Е па тогаш, дајте музика и... Не, чекај. Чекај. Ајде, синко, стави ја оваа царска круна да видам дали те прилега за цар. И ти знао. А? Ги прилега, нели? Од сега, ти, синко, ќе бидеш цар, а твојата сопруга царица. Па да наздравиме. А сега дајте музика, дајте софра, да биде весела свадбата. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што
што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само, чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само.